Кампањата допрва ќе се вжештува, а граѓаните до 19 април ќе имаат можност да го видат вистинското лице и на политиката и на кандидатите, рече во Штип поранешниот премиер Владо Бучковски. Па мислам дека првата недела беше загревање, очекувам дека во вториот дел од кампањата ќе го видиме вистинското лице и на кандидатите и на партиите кои ги поддржуваат. Јас лично сум задоволен од начинот на кој комуницираат досега двете водечки политички партии. Мислам дека памтиме и други кампањи каде што нивото и реториката беше далеку под потребното ниво. Мислам дека за тоа има позитивен придонес карактерот на тројцата кандидати. Според Бучковски, крајно време е дебатите да ги заменат митинзите. Имаме сериозна промена во начинот на водење на кампањата, она што го промовира тимот на Пендаровски. Мислам дека тоа ќе биде стандард. Фалат поинакви дебати. Првата дебата, според мене, не ги исполни очекувањата, следуваат уште три, но мислам дека многу повеќе ќе биде потребно да се користат токму оние американски искуства, каде што ќе има публика која ќе поставува прашања, но не нарачани прашања како што гледаме на дел од митинзите. Прашан за реформите во судството, Бучковски со кус одговор. Сѐ уште се само на хартија. Благодарам.